Акция. Лисе, шо прежва? Еве, дома, дома се пресоблечам пред арот. Заврши шутка и се уживаш. Готово. Кога ко, има. Кога да заврши и избори, а? Не, не, не. Сега дойде най-тежкото. Мора ти е у шутка, ненормални се. Пак си изкарале циганите, а? Пак. Шо да им правим, веке? Абе, нека, нека кршат глава, само нека гласат кој шо треба. Не, да биде и мир, да нема и синзи. Цело време смируваме колко што можем и преку наши. Сабајле до ствари се степале. Ле, срамота. Тој баш еднето нашите па ми кажува, види, вика ми ме гребе, а вика не се маш. Ле. Вика, изцелят из погребам по рачите. Ништо, да. Наши ве видите таму со алфите, да, со алфите да се поише. Присутни. Таму да не, да не прават глупости, ке... И тоа е, немаш од друго. Немаме друго веќе, друг механизам. Колку што може ми не направи со материјали. И таму, и у Куманово, уште тоа, да малку една работа, уште веќе внукот на Байрам Берат, за мен, ага. Ако може, му подпишете за телефонот, прочекори. Е, де бре, вижте, не знам. Ја мислем кој знаеш друге повара се. Не, тоа телефон во гласметката 7000. Нема проблем да нема се. Добро. Тоа е друго, направивме све, ги помогнавме со материјали, со средства, им направивме акција за месо. Да, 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 не, па добро, шутка, добро ја фативме. И Куманово добро го фативме.